Пожар во Струга. Пет куќи изгореа во пожарот што денеска напладне избувна во центарот на Струга позади хотелот Београд. Пожарот го гаснеше целиот тим на противпожарната единица од Струга, екипи од Охрид, јавното претпријатие Комунално Струга, Проаква Струга, но и граѓани. Според началникот на противпожарната единица Мимир Мамуди, целосно се изгорени три куќи, а две се опожарени. Целосно изгореа три стари куќи во кои што никој не живее и две се спасени, за среќа нема повредени, вели началникот на противпожарната единица Мамуди. Граѓаните кои што веднаш пристапиле во гаснењето на пожарот револтирани затоа што несовесни граѓани, паркирајќи ги своите возила непрописно, оневозможиле брз пристап на противпожарните служби до местото на пожарот. Па се запали некој од старите куќи, прво, па се запали уште три-четири куќи. Е, сега се гледа да се спаси што може да се спаси. Значи, пожарот е многу страшен и пожарникарите од Струга и од Охрид се трудат што може повеќе да ги спасат куќите. Значи, изгорија четири куќи досега, другото што ќе биде, ќе видиме. Значи, се гледа да се спаси што може. Постои опасност од ширење поради непристапност на земјата? Постои опасност од несовесност на граѓаните, затоа што колите ги паркирале, нигде ги нема луѓето. И тоа е многу најопасното, што пожарните не можат да стигнат до самиот пожар и се гаси од каде што ќе се стигне. Пред да стани пожарот, тога поминав. Одев до Рамстор во дујчанот. 5 минути, за 5 минути тоа веќе избувна и се запалија сите куќи. Е, тоа беше сата работа. Од каде почна, од шо почна, не. Не. Запалени се стари куќи во централно во градско подрачје. Проблемот беше во тоа што пристапот е многу ограничен. Многу несовесни граѓани ги паркираат своите автомобили, не можеше пожарната единица да интервенира. Е, гледате, и во моментов пожарот сѐ уште не е локализиран. Имало луѓе во куќите? За среќа, според првичните сознанија, нема повредени, само настаната е материјална штета. Теренот веднаш беше обезбеден, а пожарот во моментов е ставен под контрола. Во текот на денов ќе се истражуваат причините за пожарот. Неофицијално дознаваме дека во една од куќите имало и муниција, што било причина плюс да се внимава при гаснењето.